тешко ли е да се произведува мед? Па да ви кажам искрено, е многу тешко. Ја на почетокот мислев дека е лесно мед да се вади, ама има многу работа, многу посветеност треба на пчелите, така да тешко е. Има болести, грабежи, па матици има, нема, многу работа. Се случувате ли со проблеми предизвикани од временските услови? Па да ви кажам искрено, у последниве две години, да. Природата не меди, многу е тешко. Ако не ги селиш пчелите, многу е тешко. А ние правиме селидбено пчеларство и така да се трудиме колку можеме од природата да го извадиме максимумот. Секоја година е различна. Ливецки и Скопскиот регион имаме шумски од Плачковица, од кај Радовишката страна, имаме мед и од Македонски брод. Е сега некои пчеларници дават, тоа што ќе даде, тоа го и произведуваме, али оваа година многу слабо беше. Трошили, се купували медот? Да, ви кажам искрено, нашиот народ малку потешко со медов, све им е скапо, ама најмалку се вложува овдека во здравје. Ја што викам природно здравје, најмалку вложуваат, све им е скапо за здравјето.